ќе се отвори ли европската врата овој март за Македонија и Албанија или повторно оптимизам кој резултира со разочарување? Еден од четирите приоритети на Хрватското председателство со Унијата е токму проширувањето, а пораките кои се испраќаат се дека во мај во Загреб ќе има момент на единство за Европа. Паралелен процес, преговори со Македонија и Албанија и обновување на методологијата во исто време побара председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен денес од Загреб. Треба да најдеме начин да има паралелен процес со Северна Македонија и Албанија. Со тоа ќе покажаме дека вратата е отворена и дека тие може да ги отпочнат преговорите за пристапување. Ова треба да биде паралелен процес со кој ќе се обнови методологијата и ќе се продолжи со тие две земји. Како што кажав предходно, тие ги исполнија критериумите. Затоа ние сега не треба да ги смениме нашите услови за нив и да ги исполниме ветувањата. Официјално Хрватска веќе втор ден председава со ЕУ, а Пленковик отварањето на преговори со соседите го стави високо на агендата во наредните 6 месеци. Тој најави дека во Загреб во мај ќе бидат поканети лидерите на земјите од Западен Балкан. Отворили сме за нас у политичком смислу важна тема. И отворивме темата за проширувањето на Европската унија. Ќе имаме самит на почетокот на мај со лидерите на Западен Балкан за да ја решиме блокадата околу Северна Македонија и Албанија, ако е можно. Дел од светските агенции како Associated Press веќе најавуваат дека по повеќе годишните неуспеси пакетот Македонија-Албанија би можел во следните недели да добие зелено светло за почеток на преговори со ЕУ. Според нивните проценки и вчерашната пресконференција на хрватскиот премиер со председателот на Европскиот совет Шарл Мишел, можно е зелено светло уште на следниот Европски совет на 26 и 27 март. Во меѓувреме се подготвува новата методологија која Европската комисија официјално ќе ја представи на 29 март. Следната недела на 15-ти пак во Скопје пристигнува и новиот еврокомесар за проширување Оливер Вархеј.